Университетот Гоце Делчево Штип веќе подолго време работи на поддршка на сите активности кои се насочуваат за пренос на знање и технологии и создавање услови за развој на предприемачки дух кај младите лица, пред се кај студентите кои што добро треба да се вклучат на пазарот на трудот. А денеска наши гости се представници на Фондот за иновација кои што објавуваат повици во овој конкретен случај за мали и средни предпријатија и ново воспоставени стартап бизнеси, а ние како институција се грижиме информацијата да не причина да се прошири до место кај што најмногу треба. Да се подсетиме дека најголемиот двигател на стопанствата во развиените земји се токму малите и средни предпријатија и спин-оф компаниите од кои што произлегуваат најголемиот бред обработувањата, а целта на академијата не е само да образува, туку и да остручува и да способува млади лица да се впуштат во пазарот на трудот. Денеска сме на правото место во кампусот на универзитет, еден од кампусите на универзитетот Гоце Делчев Штип, да го презентираме јавниот повик на Фондот за иновација и технолошки развој за кофинансирачки грантови за стартап и спинов друштва. Право на учество, тоест право на апликација на јавен повик имаат новоосновани микромали и средни предпријатија не постари од 6 години. Споменав дека сме на правото место, бидејќи токму и тоа е целта на овој јавен повик, да го поттикне предприемачкиот и иновативниот потенцијал кај младите луѓе, преку своите новоосновани стартап друштва да го реализираат истиот потенцијал. Инаку, овој јавен повик го спроведуваме во соработка со Светска банка, вкупниот буџет изнесува 1 милион евра, и кофинансирачките грантови се во однос 85% финансира фондот, 15% собствени средства. Но овој јавен повик, уште првиот ден, кој опуштивме овој јавен повик, имавме веќе двоцифрен број на апликации. Така да, овој повик е се уште активен, не можам со сигурност да кажам сега точно колку се аплицирани, колку компанији имат аплицирано, меѓутоа, огромен е интересот. Јавниот повик е активен до 11 декември 2018 година.